Здраво, дечки. Иван Ивановски е овде. Денес ќе зборуваме малку за пасиите што ги имаме, а кои не движат. Ама и за одморот кој заслужено треба да си го дадеме од секојдневието. Карактеристично за мене е што сакам секоја работна обврска да ја претворам во пасија, а потоа пасијата да ја споделам со вас како успешна бизнис приказна. Мојата пасија и хоби имаат многу важен дел. Без вистинска пауза од работа, време за себе и време за дружба едноставно не се може. Знаете, многу често добивам прашања на Инстаграм како ги балансирам обврските со животните задоволства. Кога зборуваме за било каков баланс, зборуваме за помирување на две спротивставени страни. За мене, работата не е спротивставена страна, туку дел од моето секојдневие кое ме исполнува, креирајќи нови проекти. Проекти кои оставаат трага, а истовремено сум сигурен дека ќе бидат дел и инспирација за некого. Мене работата ми го промени животот, а вистинската пауза за одмор ми го исполни. Инаку да, работам често, за викенд, на одмор, навечер. Но, она што го научив на потешкиот начин е кога е време да ставиш пауза во текот на денот. Паузата најчесто сам си ја давам и уживам во истата. Темата на денешното видео е како и вие да отворите за пауза. Денес во рацете го имам The Closer. Heineken креираше супер нов производ кој ексклузивно го добив денес. Ова е The Closer. Личи на обичен отворач, но користи Bluetooth комуникација за да се поврзе со вашиот лаптоп. Сега, кога ќе посакам да направам пауза во текот на денот и кога сакам да уживам во моментот, сѐ што треба да направам е да отворам Heineken.